СН Осигурителен брокер повеќе од 7 години ја има лидерската позиција меѓу брокерските друштва на осигурителниот пазар во Северна Македонија, посебно во делот на афирмација и зголемување на земјоделското осигурување. Партнер на земјоделците и сточарите со најсоодветното осигурително решение, СН Брокер се одликуваат со беспрекорен квалитет на услуга и максимална посветеност и отвореност за соработка со клиентите. Ангажманот на терен на брокерите на СН Осигурителен брокер е во насока на афирмација и развој на земјоделското осигурување. СН Осигурителен брокер, афирмација и зголемување на земјоделското осигурување. Го поканувам господинот Христо Кондовски. Почитуван министер, почитувани градоначалници, кандидати за градоначалници, почитувани претставници на медиумите, почитувана Ленче Николовска, почитувани агробизнисмени, почитувани земјоделци. Многу ми е значајна оваа награда, заради што е детектиран и придонесот на нашата компанија. Јас потекнувам во еден дел од едно семејство каде што се занимавале во минатите генерации со земјоделие. Точно знам колку е тешко да се работи таа фирма на отворено. Ние често тоа го користиме како флоскула, фирма на отворено, но баш фирма на отворено. Погодена од разни непогоди, со неизвесност, земјоделецот спие со едно око и стварно тоа треба да го цениме. Мојата кариера ја започнав 2008 година во осигурувањето, како вработен во Вардар осигурување, и кога седнав првите денови на колегиумот, викат, разговарат за осигурување во овај сегмент, во онај сегмент и викат: „Осигурување на земјоделие, не, не, не гибај, страшно е, ќе имаме проблеми, земјоделците се нервозни, земјоделците имаат проблеми со штети и така натаму“, тогаш почувствував една сила дека баш тука треба да се фатам со осигурување, овде да ги креирам своите компаративни предности и токму тоа се случи. Од 2008 година наваму го афирмирам осигурувањето на земјоделието, а од 2014 година со колегите во СН Осигурителен брокер активно работиме на земјоделието. И на секој, ние влегуваме онаму каде што другите не сакаат, односно сме партнери со земјоделците. Сите се плашат да осигуруваат, ние не. Јас последен пат, вероватно, говорам од аспект на СН Осигурителен брокер, мојата ви благодарам. Мојата извршна должност таму прекинува, сега сум и официјално кандидат за градоначалник на општина Битола. Се она што го направив за земјоделците, партнерскиот пристап, отворениот пристап, отворањето на проблеми како во приватните фирми, ќе го направам и во општина Битола. Не се плашам да ветам, тоа е моето мото, зашто знам дека ќе го исполнам. Ве поздравувам и пријатна вечер.